Добар ден, почитувани гледачи, и добре дојдовте во четвртото издание на Доктор Митов советува. Емисија посветена на здравствената едукација и на промоцијата на јавното здравје. Денеска зборуваме за една доста интересна тема, впечатлива. Зборуваме за надежта во онкологијата. Надежта во онкологијата во две димензии. Првата или научната димензија, кога ќе зборуваме за имунотерапијата. Цел свет збори, цел научен свет збори дека имунотерапијата има да понуди нешто ново, дека постои одредена надеж која што е основана и за која што вреди човек да зборува. Втората димензија на надежта е човечката димензија. И секој од нас, особено кога се соочува со малигни болести, има потреба и треба да ја носи надежта во себе. За таа цел, денеска ќе разговараме со моите гости, доктор Нино и господја Биба Додева, председател на Борка. Најнапред, сакам накратко да го објасниме механизмот на имунотерапијата. Имуно, нели нашиот имунитет, нашиот систем, и терапија е делот од зборот кој што е јасен. Значи, станува збор за на некој начин да го искористиме капацитетот на сопственото тело за да се спротиставиме на малигните болести, на малигните клетки. Впрочем, некои научници велат дека самото постоење на малигните болести укажува на тоа дека дошло во одреден момент до некоја неправилна работа, недобро функционирање на имуниот систем. Зошто? Вообичаено нашиот имун систем на секојдневна основа проверува, го шета цело наше тело и штом лоцира малигно променета клетка, истата ја уништува. Тоа е нормалниот начин на кој што нашето тело треба да функционира. Штом налета на малигна клетка, истата да ја уништи. Има многу механизми кои што се вклучуваат и пред и потоа со цел да ги уништиме малигните клетки уште во нивниот зародиш. Но, од X причини, досега се уште нејасни, малигните клетки успеваат преку различни рецептори, без да користиме премногу стручни термини, успеваат да се сокријат од имуниот систем. И штом ќе се направат невидливи за нашиот имун систем, тогаш почнуваат проблемите. Всушност, се зборува дека малигните клетки малку можат наспроти полниот капацитет на нашиот имунитет. Но кога ќе се скријат, кога ќе станат невидливи, тогаш веќе имаме посериозен проблем. Што прави имунотерапијата? Целта на имунотерапијата е нашите клетки повторно да бидат способни да препознаат, да ги видат малигните клетки и откако ќе ги препознаат, истите да бидат уништени. Како што можеме да видиме, еве една Т-клетка, клетка која што служи да не одбрани, и до нејзе една малигна клетка. Во следниот дел гледаме како таа Т-клетка ја уништува малигната клетка, тој лимфоцит, и на крајот имаме само една представа за уништена малигна клетка. Дали преку така наречените инхибитори, чекпоинт инхибитори, или преку овие модифицирани, зајачани Т-клетки, патиштата се различни, но имунотерапијата почнува да нуди надеж таму каде што претходно можеби и за жал ја немало. Дотолку повеќе моментот на имунотерапијата се нагласува, што претходниве години ги видовме Нобеловите награди доделени токму за напредоците во имунотерапијата. И се зборува дека ако ни се наближува нов пеницилински момент во медицинската наука, тоа многу веројатно ќе биде имунотерапијата. Еве не со нашите гости и ви благодарам најнапред многу што дојдовте. Почитуваната Биба Додева, председател на Борка. Ти благодарам и тебе за поканата, одлично е. Сега коментиравме и со доктор Васев. Ви благодарам и доктор Нино, директор на Универзитетската клиника за радиотерапија и онкологија. Фала на поканата. Ви благодарам многу. Имунотерапија, доктор Васев. Ако почнеме од тука, што е имунотерапијата? Јас дадов еден сосема краток вовед, меѓутоа се разбира стручно од ваш аспект. Што треба да знаат гледачите за имунотерапијата? Во последниот период, значи година-две, посебно, мислам последните 2 години, значи оваа тема е дури не е позната дури за луѓе што воопшто нема ни поим што е тоа, ни онкологија.
Значи, ние не само како институт, него у светски рамки, имунотерапијата или биолошката терапија, може да ја кажеме биолошка терапија, Така. што имунотерапија некад ги асоцира луѓе само на имунолошка терапија и прашуваат скоро сите пациенти што да зијам за мојот имунитет, Да. мислејќи дека има компрометиран имунитетот. Да. А вие фино кажете на почетокот, давте еден многу убав графички приказ што уствари што се случува и како малигните клетки уствари маскираат дека не се малигни со тие инхибиција на тие чекпоинти кај што може да ги препознае. Така. Нашите клетки да ги препознаат. Веројатно не е само тоа механизмот, има многу механизми, онкологијата е уствари сега у таков замав да ние може да пратиме само од својата локализација. Да. Што работам со дојка, има толку веќе лекови со таква прогресија геометриска настануваат на секој следна година да не знам после некој време дали ќе може да ги запамтиме сите имиња. Да. Сигурно не сите лекови ќе успеат да останат, но некои најверојатно ќе успеат. Сега кажам дека уште 2006 Македонија дури пред Англија го регистрираше на позитивна листа хецептинот. Да. Трастузумаб, еден од лекови што стварно направи револуција во поимањето на тоа што се рецептори и како може со еден лек направен да се стварно смали 7 до 8% смртноста на рак на дојка кај хер позитивни само со еден лек. Сега со години се гледа дека тоа расте преживувањето. Да. Сигурно за 20 години ќе доживее преку 10%. И тоа беше стварно еден од револуционарните помаци во тоа време, али знаејќи дека првите испитувања у Сан Антонио се правени на тој лек Да. уште 80 години, земете колку треба време од една идеја. Да. Таа студија за малце ќе беше упропастена, ќе беше фрлена, затоа што у таа статистиката, знаете, научните студии на почеток, посебно фаза 1 и фаза 2, е многу битна. Мало статистичко стапување, значи фирмите више нема да застанат за И немаат на повеќе тој лек. интерес, да. Значи таму испаѓа дека само еден пациент повеќе што имал бенефит, ради тоа хецептинот продолжи да се развива. И тоа све ради откривање на тие рецептори. Да. И Сан Антонио Breast Cancer симпозиум што се одржава и најбољи у свет за дојка еднаш годишно е учест на патологот и имунологот што уствари го откри тоа. Бенефит највише имаше сигурно компанијата која бенефит не е финанси, не е бенефитот сигурно таман после да се рачуна у финанси на бенефитот преживување и помагање на луѓе на кои тој лек им треба. Се доживуваме една не би кажал ренесанса да кажам, тоа значи дека треба да сме у една многу темен период за да го дојдеме до една ренесанса. Значи сигурно интернет, ти самите компании и пошто знаеме дека и Google и Facebook и се луѓе што подобро може да платат големи компании и кога имате серч или кога барате ќе ви испаднат нивните значи идеи или тоа што сака да ви кажат први на срчот. Но се чини дека има десетици студии за имунотерапија, моментално како што разговараме. Моментално, значи онкологијата се развива на многу полини. Хемотерапијата е посебна за дојка може би веќе 20 години скоро иста, но кога ќе видиме поголем бенефит од некој друг лек, од овие 8 циклуси што ги даваме класично за дојка, значи кажам општо не у детали, ние ќе одаваме тоа. До сега не сме видели така. Но кај хе позитивни, значи више тоа се естаблирани протоколи кај што имунотерапија и на наша клиника сек до свет е влезена како обавезна терапија. За сеќа Македонија фати приклучок и оваа година со овој голем тендер што Министерството ќе го направи на 22 нови биолошки, имунолошки лекови кои не се на позитивна листа ќе бидат достапни сите до наши пациенти. Дури за некои локализации количини што сосема доволни ќе бидат за година, со обзир на таа наша популација од 1.800.000 здравствени осигуреници колку што реално ги има, да. Значи, меланомот е еден од тие примери што стално го дам меланомот, ние го учевме на патологија, на медицина и во онкологија, кој е еден од најтешките болести, метастатскиот меланом. Да. Ако сега знаете дека метастатскиот меланом имаме до 37% излекување во посебни случаи, значи од 10 до 60% спаѓа излекување на сите овие нови имунолошки терапии. Спаѓа од 10 до 60%.
после ќе кажам може детаļ, за Да, да и да ми набива нешто. Еве кога збориме сега на тема надеж, имунотерапијата дефинитивно е тоа, научна надеж. Меѓутоа, надежта како човечка димензија. Колку е важна? Вие се соочувате на дневна основа со пациенти постојано. Каде е местото во животот на пациентите? Прва во местото на животот. Без надежта, и самиот човек немаш надеж да се разбудиш секое утро. Значи, без Да. надежта не може да функционираме ние како човечки битија. Докторот спомена нели за меланомот како еден од најлошите карциноми. За жал јас лично се соочив преку мојата мајка нели со меланомот како таков и навистина доживеа во последниве години една експанзија уште токму со оваа имунотерапија. И навистина терапијата им дава надеж, знаете, затоа што се работи за продолжување за животот, се работи за спасување на животи. Некогаш луѓето кои што нели ние секако дека како држава, и тоа сме го разговарале многу пати со доктор Нино, збориме за превенција, збориме за рана детекција. Тоа е една од најбитните работи кои што треба. Меѓутоа, што е со оние луѓе кои што веќе се затекнати, веќе си имаат метастатска болест, веќе им потребно нивно лекување. Треба да им се овозможи. Имаме среќа навистина сега со овој голем тендер да имаат многу и хематолошки и онколошки за пациенти нели заболени од малигни заболувања, да имаат можност да ги примаат сите овие терапии кои што за нив живот значат. Да. Најдобар рак е оној кој што нема да го добиеш. Меѓутоа, за жал, секаде во светот е епидемија. Не е дека Македонија е единствена каде што имаме зголемена инциденца на ново откриени од било како вид на карцином. Меѓутоа, она кое што ние треба да се стремиме и токму ова како што кажа исто доктор Нино, да се овозможи, значи државата да им овозможи на овие луѓе да се борат, да имаат терапија, да имаат навремена, адекватна терапија, нова терапија која што може да им го спаси животот. За некој можеби не значат ништо, една недела, два месеци или не знам, една година, меѓутоа јас ќе кажам, мене многу би ми значило да успеев да и го продолжам животот на мајка ми сега да си го видеше своето правнуче. Значи, колку е тоа битно, колку е битна таа терапија. Имаше среќа мајка ми да почне со пембролизумабот, кој што уште во 2017 за прв пат има можност пациентите да го добијат во Република Македонија. Тоа веќе и ќе се повеќе и продолжува, ќе мора да продолжува. Тоа ли е Кейтрудата? Тоа е Кейтрудата, да, тоа е Кейтрудата, тоа е тој лек кој што стана многу популарен со претседателот Џими Картер. Всушност тоа го вика претседателски лек, Претседателскиот лек го излечи претседателот Џими Картер. Тоа ми е зборот, значи зборуваме баш за таа надеж, за имунотерапијата. Неговиот пример ќе го споделам со гледачите ако не знаат за него. Он имаше, не знам кој стадиум беше кај него веќе, но метастатски меланом. Мислам дека метастазите беа и во црн дроб и во ЦНС, значи во мозок. И беше доста напреден случај и се популаризира и лекот со него и он сам. И ете го, он е веќе 95 години и нема знак на присуство на болест. Да, не џабе го нели ја викат Кейтрудата President Drug. Да. Но тој лек веќе е присутен кај нас, така? Кейтруда веќе ние го две години го имавме една пауза, имавме донација уствари од преку Алкалоид Конс и Мерк. Значи фирмата која го произведе и уствари не измисли, него го уствари уведе. Имаме уште еден таков инхибитор, но тој сега не е, ефикасност на него не е на ниво на Кейтруда. Кейтруда не само тука, него глава и врат, значи меланом, плуќа. Расте сега, значи расте и... Дори кај дојка метастатски некои карциноми е лек што може да се употреби. Само би сакал овака една работа кажа, треба да бидеме предпазливи. После не за Кейтрудата најмалци, за општо за таа имунотерапија, за тие значи целата таа палета на имунотерапија. Значи се уште чак и PD-1 нели рецептор што се мери е у светот некад и може да биде 80% па да не делува лекот. Значи делување лекот е кај некои многу интересно. Тоа сакам да го подвлечеме. Ма дури со 5% значи позитивен PD-1
значи тестирање, може биде поефикасно дека ти што е 90%. И значи ние се уште немаме прогностички, значи добар рецепто да провериме патолошки пред тоа. Еве има и многу е хетероген тумор. Значи овде може да е ако боцнете PD-1 100% овде од кај сме зеле биопсија фактички е да. Хетерогеноста е голема на туморот и имавме случаи што у Германија 80%, кај нас 0. И обратно сме имали. Кај нас 80%, Германија у најболиот центар 0. Динамично е, мислам се менува, нели доаѓаат нови клонови, нови генерации на малигни. Затоа за овие студии што се прават е многу паметно што имаат централна лабораторија. Кај нас е стварно добра патологија, мислам и тимот што работи, и Рубенси, Петрушевска и други. И кај нас, значи, ќе имаме донација на тој рецепт, значи бесплатно се прави на пациенти. Мој совет би било на 2 места се прави, значи да имаме бар една успоредба, што тоа е доста рецептот што може да варира. За среќа, секој нов лек е сигурно наша добит, тој е лек стварно с големи надеж. Интернетот и мисинформација, лошите информации сигурно отежнуваат и на нас како доктор. Ја мислам дека пациенти треба, може и со америчките искуства се најпред, затоа што тамо докторот може и најнедостапен, не само ради осигурање, ради средствата. У Шведска е многу подостапен него у Америка доктор-онколог. Кога ќе закажете, таму се чека, еве за зрачен, кај нас не се чека уопште, ние немаме листа на чекање, таму се чека 2 до 4 месеци. Memorial Sloan Kettering има листа 6 месеци е минимум што мора да чекат. Ако не ви се чека, вика идите у Бафало горе. Толку е листат. Ама они, значи, многу по интензитетот на работа е многу, значи, по да може да се бават со наука, го разредиле. Ние сме со пациенти секој ден, работата е друго. Не секоја информација на интернет, не секој доктор, чак и на запад, значи мора да е специализирана онколошка установа. Апсолутно е најболе за пациентот да има, за мене второ мислење, ако има, ние не треба да бегам, ја поддржувам и трето и четврто, затоа што нема подобра ова надеж што спомна. Бива надеж една многу да опишеш, сите знаеме што значи надеж, нели? Али ова болест, пошто и многу има, нели, филмови сме гледали и го имаме у глава кој рак како болест не излечива, не се лечи. Ја сега баш кажав за меланома дека кај некои случаи излечива више болест. Нешто што порано мислиме дека е невозможно, сега станува можно. Не е некој само до лекот, али овакви кај чекпоинт инхибитори, имунолошки болести како што е меланомот, очигледно дека е, пошто не една хемотерапија на него не дело толку интензивно. Не може ништо, затоа и беше така се сметаше, нели? Кај таа болест се виде дека тука значи се исплатат истражувања у тој смер. Еве сега плуќата знаеме потешка болест, кетуда може да кажеме како пример го даваме, кетуда или било кој друг лек, кој сака да ги спомнуваме. И авастин, значи они може да си делуваат на свој начин, но таа самата болест, карцином на плуќа, е многу потешка сама по себе и клинички. И не значи стално дека ова имунотерапијата ќе подобри. Со се треба да бидеме малце предпазливи. Има случаи мора да извагаме овие нус ефекти. Тоа ако може да го спомнеме, моментот на несаканите ефекти кај имунотерапија. Више една од што се знаат ефекти, јас сум имал чак и пријатели што се лечеле и хоспитализирани, се токсицитет на плуќа. Значи тоа е еден од и пнеумонии, значи што луѓе човек мислат дека метастази добиле у плуќа, пошто нели и докторите првпат кога ќе видат, изгледа болестта ти отишла на плуќа, не е така. Значи може да обична пнеумонија, хепатит, јетра, значи толку сериозни може да бидат кожа, лупење, значи кожни реакции со лупење на кожа, значи кај некои пациенти кои се гледаат, посебно имаме лекови што им викаме една таблета земете и дојдете у понеделник да видиме дали таа една таблета може да предизвика многу. Многу е битно следењето на, затоа што како што и кажа докторот, не секогаш лековите, мислам, надежта кај пациентите секако дека е во лекарствата. Так. Меѓутоа многу често се случува нели ова за 11 секунди, ракот ќе го снема, не знам ова ќе, значи многу треба да се внимава на таквите чудесни информации. Постојат, како и чудесни врски. Еве, јас сакам со принцеза да се најдам, ја наоѓам, она устои има јахта, има златни огрлици и едно мало дете што ме сака. Значи, тоа се идеални услови. Тоа мене ми се десува 2-3 пати, значи, во животот. Значи, може... Тоа теоретски може. Но треба да бидеме предпазливи и затоа со нас онкологија не треба да бидеме
ние сме сите озбилни кои работиме, Да. но стварно има пациенти со толку различни духовни и свои физички искуства у живот. Некои многу јаки, некои се доста послаби, на некои им треба очигледно помош. И се со ангажирање на ова психолог и преку БИБА и од Министерство имаме Да, и многу е битно. више една психолошки проект со психолози од Комора на психолози. Ќе ве замолам за тоа да Да, што е одлична идеја, што мислам што работи, значи главната у тој проект И е Борка, толку- знам дека одамна да, зборувавме, ние и порано Она имаме има, зборувано, има, нели, има. имаме Ние зборувано. веќе од 2008 година Е. функционира психолог кај нас, дури ние имаме и групи нели во здруженијето. Групи на поддршка. Групи на поддршка. Имавме еден период во зависност нели од се моментот како има потреба, дури имавме момент каде што ги поделивме на помлади и по возрастни, затоа што имаше навистина, се сеќавате еден период, Да. експанзија на многу млади пациентки кои што беа оперирани со рак на дојка, значи збориме за 28, 27, Да. 24 и сега. пред Нивната X години болест имаше е еден. многу, еден период. Нивната болест е, иако е рак на дојка, нели, конкретно било рак на дојка, многу поразлична од онаа жена која што е веќе баба, остварена, има внучиња, не треба да раѓа, значи многу различни беа проблемите со кои што се соочуваат, така да ние имаме, се уште функционира, имаме групи за поддршка, телефонска SOS линија на која што работи и психолог, кој што веќе има искуство со тоа. Тоа е многу битно, затоа што ракот од една страна мене, ако лично ме прашате, и болест на духот и болест на умот. Да. Значи, многу често проблеми со кои што не знаеме да се соочиме, да се канализираме, луѓето, стресот може да предизвикаат разни видови на болест и рак. Ја мислам дека тоа е... би додал сигурно тоа, сум да, се што кажа Бибе, точно, работете, сите сме размислувани на оваа тема со стотици книги, ама не само, цело време сме со тие пациенти и размислуваш зашто кај ова. Зошто Не, баш? самиот Да. Тивкото размислуваш, пошто си го не кажал зашто. Што многу често прашање беше порано зошто ја. Зошто И е? сега да ги прашате, едно од први прашање кај некои Зошто особи е бе си? зошто јас. Че прифаќање на болест, затоа овие групи за поддршка се сеќа не само онкологија, него гледам И на и за хематологија ретки сме, болести, да, и за да. хематологија, и за нели саркома, па има Да, за тоа е многу Човечки момент на споделување на Македонија има маката. доста групи што се бават и ја мислам некои многу успешно, можда не се они бибе пошто дојката е по една од тие болести што се лечи и со превенција, значи нема превенција, тука има само рано откривање. да. Не постои превенција на рак на дојка, нити ќе постои. Да. Ние да знаеме зашто ракот доаѓа, ние тројца ќе поделиме Нобеловата награда. Да. И ќе... Што тоа зашто, тоа прашање зашто е толку комплексно, како да кажем зашто сме живи. Мислам тоа многу подлабоко него што мислиме. Ние сега ова што кажавте, ова што знаеме со телевизите сум одушен овие слики, колку се тоа може да се она што сме учеле у медицина кога сме биле помлади. Сега тоа може да се визуализира. Еве црна дупка ја снимија пред некој ден, што беше за мене незамисливо. На милиарда светлосни години се снимат црна дупка, што е, нели? И науката ја мислам... Сега веќе сликите тие електромикроскопски кога се анализираат малигните клетки, влијанието на те клетките како ги уништуваат, тоа веќе не само илустрации, туку можеме и да го видиме Да, се де факто. реално, Да. Сака кажам дека надежд, нека и за овака имаш една реченица, дали ако имаш 100 овци, едната овца избега, дали ќе идеш по таа овца да ја вратиш назад и ќе ги чуваш другите 99. Па нормално ќе идете по таа овца. Тоа е се ние и за тоа еден пациент може ќе му треба некој редок лек. Ама не можете вие еден да оставите ако за 100 требат хемотерапија, за еден имунотерапија. Да. Нели? Како добро, поскупа е да кажеме 10 пати од хемотерапија. Значи тука зборам практично у економски, пошто нели и Трамп сега кажа образование бесплатно школство, основна школа, пак го плаќаат такспери. Некој плаќа тоа на Некој се Да. бесплатно Значи, не. пак онкологијата скупа, овие развој на овие лекови се прескапи, кога гледаш по милиарди долари една студија, што можат само најразвиените компании. И нормално они ќе ви го продаваат една кутија лек 5000, 3000 евра. И тоа е нормално и мора да го сватиш дека тоа е реалност. Како ако сакаш Јагуар, кошта толку, нели Лексус кошта толку, имаш и Golf. Работа е што за тој еден, двојца, пет, значи се исплати државата,
и пациентот да осети сигурно преку здравствени работници, групи за поддршка, ама и преку Дека е посветено здравствени внимание, работници, да. значи сестра, не само доктор, него и сестрата што ќе му дава хемотерапија е многу битна. На запад има и социјален работник, еден што го прашува дали имаш, како доаѓаш, пари, дали имате за тоа. Ние ги слушаме сами, веројатно и Биба, и ја ги слушаме самите. У тој гледаш да му олежни целата ситуација. Оно што можеме да даваме, нели, совети кои ќе прашат што да правиме. Обично се сите сконцентрирани на исхрана и што да земат уз терапија. Независно дали ќе трудак, да најскуп лек. Стално ќе прашаш што да зија. И Комплетно. ако ја кажа една интимна статистика што ја направивме на 100 пациентки 97 беа, значи 90% не взимат или канабис или нешто такво. Значи можеме ние да сакаме, не ќе. Значи многу пати сум кажал за канабисот, значи немам ништо лошо за него. Тој е одличен психолошки, дава исто и некоја надеж, небитно. Со нареченица чувена, па фармацевска индустрија не го сака канабисот, пошто е ефтин, нели ови се 5000, ова е многу поевтино. Значи да, има многу стереотипи тука онкологија, најболе секој со својата пациентка што му е да ги рачисти и да ја праша искрено. Кај секој Дали го зимаш? најразлично Така, делува. ма нели е најголемиот меѓутоа- стереотип тој страв кој што постои. Едноставно мислам, јас некогаш кога ќе им кажем на пациентите дека покачениот крвен притисок од одредени видови на малигни болести има поголема смртност. Значи, Точно. ама кога ќе се каже зборот Малигно. малигно, кај нас пациентите се стаписуваат. Тоа е веќе нешто на кое што ние нели со години, веќе Ајде, рак на 12 дојка. години, да. Е, за Кај метастатското е смалено 20% смртност за 10 години. Да. 40% за 20 години смалена смртност. па ако збориме Тоа се особено огромни проценти, се милиони жени. Па само херцептинот смали 13.000 жени у првите 3 години. тоа сакам Значи, да го објаснам. смртност, Проблемот значи, е, има да. спречи Особено пак смрт. ако збориме за детските леукемии. Револуцијата што е направена на нас за 20, 30, 40, 50, 60 години. Полио колку има спасен? Полио вакцина. И сега во тој концепт кај нас се уште чинам кај нас зборот рак Се или уште е табу тема. Е табу тема и од веднаш создава страв, веднаш ја исполнува просторијата крај. Значи само готово. кажам, Тоа е нешто кое Жените се стварно похрабри, значи беше табу тема. У Америка док Бети Форд не искочи кога беше Да Хенри каже. Форд председник и кажа на телевизија пред сите јавно имам рак на дојка. Тоа беше шок за цела нација. Има за тоа книги. Да. Шок на нацијата. Рак беше тоа нешто што не смеше да се изусти. Земите кај беше тоа, кога не смеше да се збори, сега жени што сами млади и затоа наоѓаме у последно време еден позитивен тренд. Почнемо оваа година и по, значи се приметува дека мали стадиуми имаме многу повише него големи. Порано беше омерот на кај Т3, Т4, Т2 Да, беше више. се под- Т1 беше една, да кажеме, од 50, Т1. Да, да. А сега мал стадиум више толку се жените сватија дека треба да се прегледуваат, Многу како работи. Папа Николау што смени смртноста за Да, така, Тој, така. тој тест, ја мислам, тоа е стравично. А ние имаме мамографија и пункција која е релативно достапна у Македонија. Не се чека многу, мамографија веројатно се уште се чека затоа што и малите, не помалите центри, не викам мали, Битола е голем центар, че Битола стварно треба да се организира служба за Битола, да кажеме Штип, пошто има добри доктори, све да се организира за Штип. Значи, тоа не би требало све у Скопје да дојде. Тоа може во повеќе Може центри нешто- да се изведу. После мамографија, значи би требало малце да се дисперзира, што тоа е апсолутно една од тие најпозитивни работи. Па само дебар пример го дам, што има бесплатна мамографија и ехо, што Биба го знае и центарот. 23 случаи за 7 години се најде, но рана фаза што никад не би се нашол. Бесплатно. Да. Донација од странство, значи на нивни иселеници. Вотре многу значи не само мамографија, него и свесност дека секој може да добие рак на дојка. Дека секој, тоа нема, уопште не бира, посебно тој болест на западна цивилизација, не на Чекуиран има 1 на 15, Данска 1 на 6,7. Жени добива рак на дојка. Значи западот е поизложен на, ми е жал, али посебно рак на панкреас у последно време, не само кај нас е Што е особено драстично, загрижувачки тренд. Да, што е драстично е рак на панкреас се зголемува овие 2-3 години, што и мене и сите, посебно и одделението што работи, па ние порано или не доаѓа, или хирурзите им кажува веројатно дека е неоперабилно па иде дома, али сега луѓе разбираат дека има и нови терапии, дека има некоја надеж. Да. И Сега доаѓа се нас појавуваат. коланије се докаже кај радиохемотерапија пред операција,
продолжува живот за 70%. Значи, Да. може тоа не се у години, али кај некој ќе биде. На момент, ама така и се надоградува. Ние на Статистика е, моменталното зголемуваме. Би сакал малку повеќе и за Борка да спомнеме, бидејќи знам дека постои 12 години, еве сега 13-та година. Требаше во општеството, јас се сеќавам на почетоците на Борка. Малку повеќе ве молам за работата Борка на ја Борка. почнавме токму од тоа, увидовме дека има потреба од едно вакво здружение кое што генерално ќе се бави со сите видови на карцином. Така. Дојката е доста популарна, не само во Македонија, во светски рамки и претежно дојка само 1% се нели мажи, 99% се малтене жени, кои што се поохрабрени, секогаш некако испаѓа дека ние жените сме похрабри да искочиме јавно, да говориме јавно за проблемите и да се соочиме. Така да, нели, како дојка станавме доста попрепознатливи, меѓутоа ние почнавме нашата прва кампања беше со лимфомот, со клиниката за хематологија во 2007 година. Да. И од тогаш некако не знам, многу наивно искрено јас како председател, многу наивно влегов во тоа, музичар, за жал нели мојата пријателка почина од лимфом. И после тоа мајка ми беше диагностицирана во 2005 крајот некаде, после тоа уште една пријателка и некако испадна, а многу често нели ние знаевме да одиме на хуманитарни настани на се најдовме во една екипа која што почнавме да зборуваме дека можеби е потребно дали сакаш да се вклучиш и они викам значи мораме нешто да направиме, и мајка ми не знамете, никој нели не зборува токму заради тоа. Беше еднакво табу тема и кога ќе ти спомне некој рак и за мене во тој период кога бев неука, нели не знаев ништо за тоа, ракот представуваше исто што и смрт. И заради тоа луѓето се плашат. Успеавме некако после толку години да го искорениме тој страв. Се уште не е, тоа е сизифова борба. Секојдневно имаме генерации, секојдневно треба да се работи на тоа и секојдневно од почеток ја туркаме борбата. Секојдневно ги потсеќаме луѓето дека треба да отидат на време на преглед, да приметат симптоми. Најдобар доктор се оните, најдобар диагностичар на еден човек е самиот он. Он самиот може да примети кога нешто не му е во ред, нели? Кога има некаква промена, особено па на дојките или било каква промена, така затоа и идеме на лекар. Заради тоа почнавме да правиме многу кампањи, едукативни кампањи, бевме фокусирани на тоа да ги информираме граѓаните за симптомите. Меѓутоа некако со тек на време приметив дека ни е потребен и еден системски пристап за целото тоа, не е само раното откривање, не е само не можеме нели све да превенираме како што и кажа доктор Нино, особено па дојката немаш никаква превенција, значи не е само можеме се намалување на ризици генерално меѓутоа, значи тука дојде, се отворија доста проблеми со кои што ние почнавме да се соочуваме. Недостаток дали на нови лекови на позитивната листа, недостаток на информирање каде во центрите може да направат мамографски преглед, значи од едноставни информации до малку покомплексни информации, до менување на закони или имплементирање на стратегии, имплементирање на скрининг програми. Така да почнавме, имавме добра прилика да ние можеме да станеме члени и на многу светски и европски здруженија, од каде што учевме нивното нели best practice, најдоброто знаење, успеавме тука да го примениме во Македонија, да разговараме со докторите. Докторите апсолутно има искуство, они биле и по такви конгреси, знаат. Тоа е многу важно. И беше многу битно дека имавме огромна поддршка од она што е нели healthcare provider што викаат, од целата медицинска фела. За да се направи, за да можеме на сите предавања доаѓаат, имаме апсолутна поддршка секаде каде што правиме едукација и почнавме да градиме, увидувавме, значи ете како и сакавме да го следиме трендот. Каде што беше имплементиран скрининг, тоа почнавме нели да разговараме полека и со властите, односно оние кои што се креирачи на нашата здравствена политика, да разговараме со нив за одредени теми, да менуваме
некои закони. Значи тука беше, еве дури минатата година, мислам дека баш пред некој ден на Facebook видов, сме учествувале во промена на законот за паралелен увоз, кој што беше на вистина еден период доста неадекватен, немаше никаква сигурност на лековите, нели, кои што беа, така да јас заедно со уште неколку представници од други здруженија за дијабет, за ретки, за хепатит, значи други здруженија со кои што имаме Активизам, да речеме, веќе, одличен контакт и се поддржуваме меѓу себе, направивме еден притисок, имавме одговор и слух од владата и од министерството тоа да се смени, и тоа навистина се смени. Така да почнавме и да менуваме ние во Борка, да станеме пионири, да кажем, во еден здравствен систем да се менува тоа имплементирање на национална стратегија. И еве сме навистина среќни што после толку 12 години некои работи се менува во тек на време, меѓутоа за некои работи некако не можам да кажам дека немало волја, ама немаше реален одговор на тоа. Сега веќе почна националната стратегија, веќе започната да се менува за контрола на ракот. И исто така она што го работат со мој термин, Жаклина е таму, навистина сме многу благодарна за националниот регистар на канцер, затоа што нели ние знаеше да се збори, знаеше да се збори, ама ние немаме средства. Од кај знаеме како имаме средства, кога не знаеме колку имаш во прв стадиум, како што вика еве сега докторот, во втор стадиум, во трет стадиум. За овие се знае, значи тоа се знае, тоа има една скенирање на состојбата во Република Македонија, што нас ни треба, каде ни се проблемите да ги воочиме. Факт е дека да се разбереме, ниту Македонија, ниту Франција тоа преку ноќе не го сменила. Меѓутоа е многу битно дека се менуваат трендовите, се менуваат работите, луѓето, докторите имаме огромна поддршка затоа што сваќаат не само во Македонија и во светски, во европски рамки patient advocacy, нели, застапниците на пациентите, односно ваквите организации се навистина нивен партнер во целото ова, рамо до рамо го изодуваме целиот тој пат, затоа што на крајот од сето ова е битно да имаме здрави луѓе, здрава нација, затоа што џабе ни се сите ветувачки пораки и од политичарите, доколку нашите луѓе немаат здравство кое што навистина ќе има возможи да се грижа за собственото здравје. Ја кажа секој човек, пациент, индивидуа. Ali kога дојде у допир со тешки работи, onda колективот е тој што му дава помош. И затоа и луѓе почнаа да живеат заедно у градови, од села. Гледаат дека у група имат може и веќа помош, има болја едукација и све. Не се случајно големи градови настанале, тоа е природен процес, тоа не е намерно. Почна со трговија, ама со време се види. Ali зборам у денешно време, значи таа диагноза сигурно 90% луѓе ќе застанат. Одеднаш им се менува свет. Значи, многу луѓе и сменен идентитет, не можат и дома да ги познаат. Значи, им се губи целата слика и за себе, и за надвишет, тука стварно треба помош. Тие, значи, со време, веројатно, не само со психолог, него и со социјални служби, значи, тие, веројатно, треба се ќе одигнеме нивото на тоа да стварно имат потреба негде од разговор. Највише на почеток со сигурно со доктор на почеток. Докторот е многу битен во тоа. Првиот момент, значи, едукацијата на докторите и има многу други, значи некои на докторите. Во Америка сите жени, со брак на дојка прашуваат доктор како можат со сексуалниот живот да продолжат. Ја не сеќам последен пат кој ме праша. Значи има кај нас уште табу теми, не се прашуваат. За тоа пишуваме за тоа. Тоа ја намерно кажува дека имате слобода да правите апсолутно све и да се осеќате како жена, пошто она женственоста, косата ќе падне. Сега имаме добра подизбива, ќе ви кажат што лани фондот и Министерството, бесплатни перики, бесплатни градници, бесплатни држачи за градници, значи тоа е више. Тоа мислам дека и жените психолошки го сватија како добра подизбива. Не, тоа само повеќе димензионална е болест. Не се само парите, тоа се некад потези и овие сите волонтарни организации, нели што се едно време тоа биле католички у старо време и православни, кај што може да идат луѓе, нели, да се поразговараат.
Па и ден денес су некои католички манастири наши да ти наркомани со тешки проблеми за да се и со поголем успех. Не се само католиците. Не, јас ја кажувам имам исто католички духовен за опит. Значи, знам колку е Да. тоа битно, знам и луѓе кои што се наши членки, кои што Кои се имат навистина во црковени и си ја Како сакаат, ти значи кажа, почти веруваат. историски, они почна Да. прво, али сите верујат, и Да, муслиманска, да, и католичка, и Но и духовната православна. димензија на болеста дефинитивно не можеме да и не треба да ја пренебрегнеме. Не може да се, не може Човек да бара се некад решение. Ако не ги наоѓе у раниот, нели рано на 2 и 2 и черно што гледаме све, ќе бара почна бара мислејќи Спиритуално. надвор, стави он ќе почна ги бара нате длабок. И затоа и каже он кој индивидуа ќе се осети, кога ќе дојде значи идеме по сонце, нека дојде грмотевици и дожд. Ама се можеш да избереш да покиснеш или да играш на дожд. Сега стално е што Да, ќе изберете. Значи од тој Многу е момент. тешко да се избере. Стравот е навистина многу голем затоа што тоа е нешто од најлошото сценарио. Никој да ти каже дека имаш рак. Ракот не е само болест на индивидуата. Да. На цело семејството е значи засегнато. целото семејство Семејството е засегнато. засегнато за тоа. Никој не останува испосле таа диагноза. Да. Од една страна и тоа треба да се свати и како предизвик. Што ние можеме све да научиме? Што сме заборавиле? Дали сме ги заборавиле основните вредности? Дали сме заборавиле Подсетување ваш во животот. дека е тука фамилијата, топлината, Може да ги осудиме, значи љубовта, да, некој која човек што може да не прочита книга, некој работел Да. па се Тоа чудат нема како, врска. па некој ишле на медитации, на јога, сега е многу популарна и Да. отишла и на други, па се чудат како ја јадам здраво 10 години. Да, имам Јога тоа, вежба, значи, Значи нема пушам, правило не, да нема, се нема избегне правило. нешто што може би да. ќе се случи. Но ние цел живот се спремаме за такви моменти, нели? Да. Некад испитот нема да поминеш баш најдобро како што си очекувал, Да. ама денот идеш разочаран. Ама па тоа те учи живот последниот пат, нели? Значи само една трансформација, ракот и е само искуство Да. и не е само било како да го гледаш, он е диагноза. Да, човекот се плаши, животот му е загрозен. Ама генерално тоа е само едно искуство на болест рак. Да. Сега како човек ќе влезе во тоа, че тука сме сите ние да му помогнеме ако сака да праша. Да. Што има луѓе што стварно прашуваат и Да. треба да им се одговори. Тука не треба се одбегне, ако немате време, кажете дојдете у 1, у 2. Што стварно он може од Ние двете имаме, реченици повише сасим другаче ќе разбере и осеќаш дека е блиску. И затоа си овие групи за подршка битни, знаат каде има да се јават, значи може да отидат. Косата више, значи и читаат жени и перики има многу успешни, многу се смени од кога има успешни Да, перики. да. Да, да. Значи За крај, да. Да, ако може, разговорот ни оди, тоа ме радува. За крај, би се навратил на моментот така како што најавив, каде што зборуваат научници во светот, дека може би се ближи пеницилинскиот под наводници момент олицетворен во имунотерапијата, односно дека како што има поединечни случаеви на излекување и тој процент нели се уште не е до толку драматичен за да збориме анмас за цела популација, но еве и посвети многу пари да речеме собственикот на Facebook, кој што рече заедно со неговата сопруга дека во следните 100 години да нема болести. Нашите деца или нивните деца да дојдат во генерација кога веќе болестите и конкретно ракот да биде искоренет. Го нуди ли тоа имунотерапијата? Го гледате ли тоа во тој догледен период? Дека одиме према искоренување на... Да, ова го прочитав, он би може да се концентрира да се искорени болести што он сега ги има, например грид, значи позитивност, желба за материјални ова, пошто он веројатно 90% тоа да поклони на зборам не да поклониш на сиромашни. Мислам да не ме разберете. На науката поклонува. Не мислам дека он поклонува на науката. Треба стварно да се избере начинот како највише ќе имат бенефит од кај што дојде средината. Така. Ја стварно мислам дека прво треба да идеш од кај си, ако си од Дебар, на Дебар да помогнеш прво, па после на Скопје, па на Македонија. Значи и ние сигурно прво Македонија гледаме, пошто Скопје главен град, гледаш ко цела Македонија. Него ја ги сваќам што на мали места прво почнат со болници во мало место, затоа што луѓе што избрали у Македонија од странство да донираат место џаме или црква, да направат ординација, направиле многу голема работа. Значи, зашто еден добиток на живот да не биде добиток за 10 други. И така да све ова да нема болести, прво треба да ги осудиме, а ние гледате све помалку се ги осудуваме, значи имањето на
премногу. Колку да е тоа либерален капитализам и ова, штети и на тој и штети на средината. Непријатно се сеќа, апсолутно сум за човек што си заработил да има 10-100 пати повеќе од мене, зашто да нема. Ама тоа да се вреднува адекватно, да се вреднуваат и добрите особини на луѓе. Знаете колку поштени, добри луѓе во Македонија има секој ден ги гледам. Какви жени има, што изгледале 6 деца без А, да кажа. Абе ние не знаеме више на тој обичен, едноставен човек да му даеме дека тоа е тоа. И дека он бил на прав пат. И се ова болест што има е само не уопште казна, него како викаше еден учител кога од 100 ученици он добива срком голем и ученици му викат: "Абе како учител ти нема учител дека има малигна болест до сега у историја на земјина кугла." Па вика: "Деца мои, како вие ќе бевте здрави ако не би ги одземав сите болести, мене више времето ми е." Многу ви благодарам за денешниот разговор. Мислам дека успеавме да го доближиме тој момент, таа една димензија и на имунотерапијата и преку неј за човечката димензија на надежта. Ви благодарам многу за гостувањето. Ќе продолжиме понатаму со емисијата и ќе разговараме и во следна емисија повторно ќе ве поканам за пак да зборуваме за напредоците во онкологијата. Ви благодарам. Нема сигурен 100% начин за да се обезбедиме дека ќе се заштитиме од малегни болести. Нема начин да се осигураме 100% дека нема да налетаме, за жал, на таква диагноза. Животот носи различни работи, може да донесе и таква диагноза. Но има нешто кое што ние можеме да го направиме за да ги намалиме ризиците. Се разбира, едно е дали човек пуши цигари или друго е дали не пуши цигари. Разликата во веројатноста да се појави ракот на бели дробови се разбира е поголема кај тој кој што пуши цигари одошто кај другиот кој што е непушеч. Тие наши однесувања многу влијаат врз тоа какви се ризиците и веројатноста да дојде или да не дојде до малигна диагноза. Американскиот институт за истражување на рак е една многу позната институција, таква која што внимателно го следи ракот од неговиот почеток, канцер од зародиш па напредувањето и сите можни компликации, но и пред се моментот на намалување на ризиците. Тука би зборувале за една генерализирана, така наречена примерна превенција, која што оди во правец на намалување на ризикот. Првата работа која што ја вели Американскиот институт за истражување на рак и сите поголеми национални и интернационални институции кои што се бават со оваа проблематика е следната: да не се пуши и да се избегнуваат сите видови на производи поврзани со тутун, но и прекумерното сончење и изложување прекумерно на сонце, дефинитивно водат кон намалување на ризикот од појава на малигни болести. Внимаваме на терминологијата и не кажуваме спречување целосно, туку зборуваме за значително намалување на ризикот. Покрај неизложувањето драматично на сонце и на цигарите, се разбира, има уште неколку препораки кои што ги дава Американскиот институт за истражување на канцер. Едната вели: бидете со здрава телесна тежина. Телесната тежина не е неважна. Има се поголем број на малигни болести кои што се поврзани со прекумерната телесна тежина, со така наречениот обезитет и за жал токму нивниот број, токму бројот на малигните болести кои што се поврзани со зголемената телесна тежина се во пораст во западните земји и во Соединетите Американски држави. Втората препорака на Американскиот институт за истражување на рак во однос на намалување на ризикот вели: бидете физички активни. Препораките велат 30 минути на ден, колку што може повеќе да бидете физички активни, наместо да седиме да стоиме, наместо да стоиме да пешачиме. Следно, да консумираме храна која што е богата со овошје, со зеленчук, со мешунки и со целозрнести житарки. Најдено е дека исхраната може да помогне во намалување на тие ризици и тоа го потврдува, дефинитивно го потврдува Американскиот институт за истражување на канцер. Следната препорака вели:
ограничете ја употребата на црвеното, а особено на обработеното месо. Под обработени, под преработени меса, пред се мислиме на паштети, салами, разноразни други преработки, кои што Светската здравствена организација ги става во првата категорија на канцерогени субстанции, на предизвикувачи на рак. Затоа, ограничувањето на црвеното месо и на обработките на месото исто така се поврзува со намалување на ризикот од појава на малигни болести. Следната препорака е кратка и јасна. Вели, сите засладени пијалоци, трудете се да ги ограничите или целосно да ги исфрлите. Консумирањето на така наречената брза храна, на нагласено преработената храна, исто така може да го зголеми ризикот. Да се ограничи внесот на алкохол е особено важно, бидејќи алкохолот се повеќе и повеќе се појавува како еден од зголемувачите на ризикот за појава на малигни болести. Конечно, препораките кои што треба да ги правите се претходните. Не се ослонувајте само на одредени суплементи. Не очекувајте дека само одредени суплементи може да го заменат сето ова претходно за кое што го зборувавме. Едно нешто што е специфично за жените. За мајки, доењето може дефинитивно да ви помогне во намалувањето на ризиците. Затоа доењето е препорачено како добро и за мајките и за децата. И конечно, последната препорака на Американскиот институт за истражување на рак вели: после диагнозата, ако веќе се случи диагноза на малигна болест, тогаш следете ги овие препораки доколку можете. Тоа беше денешната тема за која што пробавме да го објасниме капацитетот за надеж, таа човечка карактеристика за надеж, дури и во една многу тешка животна состојба. Малигните болести, за жал, се доживуваат токму како такви. Но дали имунотерапијата или човечките аспекти на надежта се и едните и другите такви кои што нудат подобар квалитет на живот. Ви благодарам многу што бевте и денеска со нас. Голема благодарност до Алкалоид и Авицена кои ни помагаат да ја оствариме нашата емисија. Се гледаме следната недела во 17 часот.